Назад сме во отвореното студио 1. Овој блог го посветуваме на културата, односно уметноста и она што за волја на вистината е еден позитивен одек, особено кога ќе слушнете информации за млади ликови кои што се даваат себе си и имаат големи успеси во оваа област. А конкретно денеска ќе разговараме за филмот низ призмата на мојата гостинка Кристина Даниловска, која што може да се каже на само 20 години освојува многу награди во областа на непрофесионалниот филм, конкретно ти беа доделени на последниот државен фестивал. Меѓутоа и она што секако позитивно изненадува, таа ревностност твоја, Кристина, со која што допрва планираш да си го трасираш патот во оваа област. Најпрво ти велам добар ден и добре дојде. Она што го кажав во најавата. Поводот е последниот фестивал за непрофесионален филм. Доби фактички прва авторска награда за твојот филм Изолиран случај за најдобра сценарија. Меѓутоа, ова не е единствената твоја награда. Како почна приказната на Кристина? Приказната почна во 2010 година, кога одлучив да пробам да работам на 3D анимација. Имав идеја за приказна која беше со наједноставните форми можни за 3D во тоа време, што беа топки, снег, и приказната беше за двајца снежковци, женско и машко, кои се влюбуваат. И имаше драматичен крај кај што машкото, кога е пољубено, се топи и женското си оди растажено. И тоа ми беше првата апликација на фестивалот за непрофесионален филм, која ми освои златна плакета за краток анимиран филм. И потоа едноставно ми се свиѓаше процесот на правење филмови, продолжив со 2D анимација, поточно беше чуден спој на 2D и стоп моушен, бидејќи цртав рачно на блокови цртежи, ги сликав и потоа го склопив во филм. Тоа беше вториот филм кој го пратев и понатаму веќе почнав со кратки играни филмови кои ги праќав како последниот сега што е Изолиран случај, кој што го пратев оваа година. Ние освои наградата. Интересно е нели во неформален разговор пред отвореното студио 1 спомена дека всушност ти твоето средно образование, меѓутоа и претходно не си се бавела конкретно со тој дел од образованието, односно, нели? Кога се јави всушност љубовта и како одлучи дека сакаш да се посветиш на тоа, на правењето анимирани филмови? Мислам дека љубовта кон филмот ми се појави кога почнав да одам и да волонтирам на сетови. Бидејќи уште во втора година средно кога отидов на сет, први ми се чинеше навистина тешко, захтевно, многу сати се снимаше све тоа, но сватив дека сепак ми е забавно на крај на ден и секој утро кога рано требаше да станеме и да одиме, се будев возбудена. И понатаму секој следен сет на кој што одев на снимање ми се свиѓаше се повеќе заклучив дека дефинитивно местото ми е на теренот и тоа беше моментот кога сватив. Кога го заврши твоето средно образование, не се запиша веднаш на факултет, остави малку простор за себе си да се најдеш во приказната. Да. Сега претпоставувам си најдена во приказната со оглед на тоа ако се земе во обзир фактот дека си аплицирала, меѓутоа и си примена на многу меѓународни универзитети, вклучително на Лос Анџелес, Лондон, Берлин, чинам и Париз, така? Сега моментално се ги разгледуваш од циите. Тоа звучи, вау, може да се каже. Дефинитивно сум подалеку од каде што бев кога завршив со средно. Тој период не бев толку сигурна во прво тоа што го планирам како кариера, второ во моите дела до тогаш не бев сигурна дали едноставно ќе се вклопам во не само на универзитет, туку и понатаму. Сега некако сум сигурна дека сакам тоа да го работам и плюс ми фали едноставно теоретскиот дел, бидејќи толку многу имам видено практично како се изведува. Едноставно знам дека може да го зграпчам само и потоа да излезам и да
доправам. Значи фактички добра била одлуката, претпоставувам со Дефинитивно. поддршка и на Беше твоите. страшно од првен, дефинитивно. Мислам, ги гледав сите мои соученици како се Да, на Кристина, факултет. токму од тој аспект, некако кај нас сме и такво општество се подразбира дека по дефолт веднаш кога нели завршиме средно образование, веднаш треба да се запише некаков факултет и доколку некој абстинира, односно паузира, малку е чудно во тој поглед. Меѓутоа си била храбра. Наистина, но сепак моментот беше дека не трошев време само не се по дома, туку работев тој период. Си се само надоградувала. Да, дефинитивно се склаташе. На крај изградив доволно силно портфолио за да може да ме примат во Америка, Лондон и сите други. Ајде малку од твоја перспектива, да секако да им доближиме на гледачите. Што е разликата од нели процесот на изработка професионален и непрофесионален, како што ги нарекува аматерски филм? Па да речеме квалитетот е едно, но главното е да речеме исто така и големината на тим. Бидејќи јас кога правам филмови сум скоро секогаш сама. Самостојно ги правам. Јас сум камера, јас сум режисер, јас сум сценарио се. Така што ако се работат филмови на база на волонтирање, тогаш станува по различен квалитетот. Тоа е се што може да се добие, колку што може луѓето околу вас да понудат. Додека на професионално ниво веќе сите повеќе се разбираат, најчесто имаат завршено за тоа факултети и курсеви, знаат што е моментално во индустријата и знаат како да го доведат филмот до некоја одлично ниво. Ти активно одеш и на курсеви, градејќи се себе си во овој цел процес? Па да, посетив доста курсеви, посетив на курсеви за фотографија, како и за анимација. Од каде трпи еден млад лик кај нас, еве конкретно ти, инспирацијата за да создаде едно вакво дело? И ќе се надоврзам дали можеби имаш некои омилени, не знам, режисери и сценаристи. Неизбежно е влијанието нели светско, па и на тој холивудски дел, меѓутоа де факто и регионално има, и европски секако. Ќе почнам прво со влијанието. Дефинитивно имам влијание од различни професионалци во филмска индустрија, и режисери, и кинематографи, и сценаристи. Најмногу би ги избоила Кустурица, Форман, исто така Кюбрик, Емединив. Но главната инспирација за моите филмови ми доаѓа од животот, едноставно од се што наблюдувам, од се што настанува пред мене како приказна. Секојдневието може да се каже. И какво ни е според тебе секојдневието, Кристина? Абсурдно. Абсурдно. Тоа е еден лајт мотив можеби во твоите филмови? Дефинитивно се трудам да ги покажам сите реални ситуации кои што им се случуваат на луѓето на абсурден начин, значи реалноста. Да. Тоа беше исто така случај со изолиран случај фактички. Така, ајде малку повеќе околу ова. Целиот тој процес, инспирацијата, тематиката да ја доближиме. Добро. Тематиката беше околу брат и сестра кои се расправаат за далечинско и пробав тоа да го представам ситуација како да е филм нуар и како он да е некој страшен детектив кој налетува на некоја девојка која сака да го убие. И целата ситуација беше доста чудна бидејќи прво исто така влечев многу од филм нуар жанрот, што значи дека мораше да гледам многу филмови и да пребарувам доста за да може да го опфатам како што треба. И затоа и тој дел Црно-бел. Но исто така имаше момент каде што сакав да ги разграничам неговата фантазија и реалноста и затоа кога има ситуации на реалноста во филмот, тие се во боја представени. Тоа ми беше како идеја дојдено од Мементо на Нолан. Значи да, веројатно и во самата подсвест во изработката на целиот тој процес си играш со. Да. Дозволено ли е тоа во ова област, во изработката на непрофесионален филм? И дали имаш можеби еве умилен жанр, да речеме целокупно земена? Како жанр, мислам дека во последно време ми се драми, бидејќи најмногу можам да научам од нив, мислам тие се категорија филмови што едноставно освојуваат најмногу награди како и да е и каде што најмногу се издвојуваат едноставно. Така да исто така има многу силна кинематографија во драмите, бидејќи мора да се фокусираат и на карактери кои најчесто нема толку многу диалог, но глумат со емоции. Тоа ми е нешто што ми е многу привлечно за филмови, кога може да ве стават во
во одредени чувства да ве донесат и да ги памтите по тоа што се чувствувале додека сте ги гледале. Така, исто така, нели интересен е податок дека всушност заедно со Тимилковски чином ќе не представувате на меѓународен фестивал за непрофесионален филм во Холандија. Предизвик ли е ова сега? Дефинитивно, страшно е малку, но се надевам дека ќе не представам одлично и дека ќе помине добро филмот. Се надевам дека на луѓето таму ќе им се допадне. И тоа ќе чекаме да видиме во август што ќе каже жирито. Дали претходно имаш учествувано на некои меѓународни фестивали или ова ќе ти биде прв пат, вака од поширок обем? На истиот фестивал имам учествувано баш со тие први анимирани филмови. Тогаш не успеав да стигнам подалеку отколку само учеството, но се надевам овој пат ќе биде поразлично. На патот до одлуката каде би го продолжила своето образование, до каде си со оглед на овие опции претходно што ги споменавме? Па моментално најголем стремеж ми е кон Лос Анџелес и Холивуд, но сепак ќе видиме. Мислам, има се уште време останато за да се одлучи. Во ред, Кристина, мене ми беше драго што те имавме за гостинка во Отвореното студио 1. Секако ти посакувам уште многу успеси на ова поле, како што кажав и во најавата, навистина е одлично кога еден млад лик како тебе е со ваква светла иднина и да ни носиш уште многу награди, па здравје Боже, повторно се гледаме со некоја следна тематика тука кај нас. Така. Ние ќе направиме тука кратка пауза и секако Отвореното студио 1 не застанува. За кратко продолжува разговорот на колегата Владко Чаловски и анализата на вестите од регионот и од светот со Дејан Андоновиќ. Останете со нас.